Почитувани граѓани, не очекува многу тешка година. Не само поради ниските и неизвестни плати и приходи. Следува нов и тежок удар од власта. Очекувајте нови и уште поголеми казни. Мајстори, хигиеничари, професори, лекари, учесници во сообраќајот, собственици на продавнички и големи фирми, никој нема да биде поштеден. Синоќа и официјално мнозинството во собранието експресно рече да за буџетот. А во буџетот за 2015 година е предвидено да се соберат и 300 милиони евра по основ на такси, глоби, казни на грбот на граѓаните. Тоа се дури 40 милиони евра повеќе од лани, што треба да влезат во буџетот по основ на казни. Ете зошто најранливата категорија на граѓани, мајстори, занаетчии, кои работат за по 150 денари, ќе добијат казна од 1500 евра, ако еднаш бидат фатени без лиценца. А ако бидат фатени вторпат, ќе бидат казнети со 6 до 9 илјади евра. Ете зошто, вие како нарачател, ако викнете мајстор без лиценца, ќе бидете казнети со 1000 евра. Ете зошто се менува законот за сообраќај. Казните се качуваат двојно повеќе од досега, до 500 евра. Ете зошто им е потребно екстерното тестирање. 2000 казнети наставници цела година ќе земаат по 15% помали плати. Ете зошто лекарите, ако одбијат обука во странство, ќе бидат казнети со 7000 евра. А ако не останат во јавното здравство, ќе мораат да платат вртоглави 25000 евра. Ете зошто власта молчи за задолжителната резервна каса за фирмите, што им ја најдовме во изменет закон, која што ќе ги чини трошок до 1000 евра. Ако ја немаат, се знае, казна. Колку? 2800 евра. Се е спакувано во целофан. Наводно за граѓаните, навидум за лекарите, за учениците, за наставниците. Навидум. А се е заполнење на празниот буџет. И се разбира за малата група околу Груевски да се луксузира по Белизе и Панама. Ова е политика на казни, осиромаши, па владе. СДСМ инсистира на превентивна, наместо репресивна, казнена политика. Ова се нашите предлог решенија во интерес на граѓаните. Прво опомена за сторен прекршок, а казна само при негово повторување. Износот на казни да се намали за најмалку 50%. Скалест пристап на казнената политика, според приходите на граѓаните и фирмите. Едукација по опомена, но не формална, туку вистински инструмент за почитување на законите. Принципот прво опомена да важи и за присилна наплата на долгот, со што ќе се зачува финансиската дисциплина, но и ќе се избегне блокирањето на сметките на даночните обврзници. Ова е грижа за граѓаните. Апелираме власта да ги прифати предлозите од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија.